Не се знае кој ќе го заменува градоначалникот на Ново Село Боро Стојчев, доколку судот му го продолжи притворот од 8 дена, кој што вчера му беше одреден нему и на останатите тројца роднини, со кои што беше фатен во шверц на цигари. За петтото лице, кое неофицијално е неговата сопруга, судот предложил мерки на претпазливост поради здравствени причини, одземање на патна исправа, забрана за напуштање на државата и повремено пријавување во суд. Според Законот за локална самоуправа, градоначалникот одредува еден член од Советот на општината, кој што ќе го заменува доколку тој биде одсутен или спречен да ја извршува должноста. Денеска се јавувавме во општината, но не успеавме да добиеме одговор од локалната самоуправа на Ново Село. Дали е отворен документот во кој што е наведена замената на градоначалникот Стојчев? Завчера новоселскиот градоначалник беше уапсен во полициска акција, додека со две возила и четворица соучесници, членови на семејството, се обидувал да внесе во државата преку див граничен премин со соседна Бугарија околу 3300 штеки цигари. Настанот се случувал во близина на напуштеното село Бадилен, а според полицијата, возачот на второто возило се обидел да избега. Во едното возило имало 29 кутии со по 50 штеки и една кутија со 49 штеки цигари, а било управувано од страна на БС, 54 годишен, со сопатник ЈС, 49 годишна, од село Ново Коњарево. Во другото возило, управувано од ГС, 24 годишен, со совозач СВ, 26 годишен, од село Ново Коњарево, биле натоварени 35 штеки цигари и една кутија со 49 штеки цигари. Полицијата ја заплени шверцуваната стока, која што според првичните проценки има вредност од над 3 200 000 денари.